Службеници од СВР Штип, полициска станица Виница, вчера ги лишиле од слобода ДС, 34 години, од Крива Паланка, и СТ, 22 години, од Зрновци, и БИ, 37 години, од Кочанското село Грдовци. При претрес извршен со судска наредба во патничко возило Ауди со кочански регистарски ознаки, сопственост на БИ, управувано од ДС, а во кое сопатник бил СТ, биле пронајдени и одземени бела прашкаста материја, дробилка, остри предмети, странски лични документи, пари и други предмети за кои постои сомнеж дека потекнуваат од повеќе кривични дела. Полицијата соопшти дека со извршени проверки било утврдено дека ДС бил баран по потерница за доиздржување затворска казна од 12 години, а бил осуден на вкупно 22 години затвор за сторени повеќе кривични дела. Тој бил спроведен во казнено-поправната установа затвор Штип за доиздржување на казната. Пронајдените предмети кои потекнуваат од кражби ќе бидат вратени на сопствениците и по целосно документирање на случајот против тројцата ќе бидат поднесени соодветни пријави.